Добар ден, ученици. Се наоѓаме во е-училницата. Денес ќе разговараме за наставниот предмет по математика во второ одделение за наставна содржина мерење на маса со нестандардни и стандардни мерки. Јас сум наставник Стефана Бобевска од основното училиште Блажи Коневски денес. Еве, денес ќе разговараме мерење на маса со нестандардни и стандардни мерки. Што треба да знаете? Да научите што е маса, да знаете што се нестандардни мерки и стандардни мерки за маса, да ги препознавате основните единици мерки за маса, да ги применувате стекнатите знаења во секојдневниот живот. Погледнете ја сликата. Во кој сад има повеќе јаболка? Значи, нестандардни мерки употребуваме за да одредиме каде има повеќе јаболка. Момчето вели, што мислиш, дали поголема маса или, како што обично викаме, тежина, имаат јаболките во жолтиот или розелиот сад? А девојчето одговара, мислам дека за овој проблем може да ни помогне вагата. Со вагата точно ќе измериме, но што мислите, кој сад има повеќе јаболка? Така е жолтиот сад. Значи, маса е количина на нешто, например, количина на јаболка. Секое тело или предмет има маса. Масата се мери со направа која се вика вага. Масата се мери со вага или терезија. Видови ваги за мерење на различни видови на маса. Терезија е друг вид на вага за голема количина на маса. Ги гледате сликите со многу видови на ваги за мерење на маса. Забележувате дека имаме обични и дигитални ваги. Сликите прикажуваат ваги од постаро и поново производство. Основна единица за мерење маса се вика килограм. Како што се гледа, со заозначување на основната единица за мерење маса се користат латиничните букви К и Г. На сликата гледате тек. На фотографијата е прикажан тек од 1 килограм кој се користи за мерење маса на постари видови вага. На дигиталните ваги не е потребно тегови. Значи имаме од тегови од 1 килограм и тегови со помала количина од 1 килограм. Сега ќе ви прочитам еден текст за тегот и кесињата. А вие добро внимавајте. Тегот и кесињата. Имаме тег од 2 килограми, кесиња Деса, Милеса и Агнеса. Значи, овие се лица во овој текст. Јас сум Кесе, ме викаат Милеса. Чија е оваа нишалка? Моја, вели тегот. А кој сте вие? Јас сум тек, направен сум од чисто железо. Служам за мерење на брашно, шеќер, кафе, гросје. Добро. Сега се запознавме убаво. Дали може да се мишам со тебе на твојата мишалка? Не знам. Прво мора да пресметам. Колку си тешка, кесичко Милеса? Килограм. Само 1 килограм. Извини, кесичко Милеса, тоа е малку. Јас тежам 2 килограми. Кога ќе се мишаме, ќе паднеме и двајцата. Јас сум кесичка Агнеса. Чија е оваа мишалка? Моја. А кој си ти? Јас сум тек од чисто железо. Мерам брашно, шеќер, кафе, грозје. Прекрасно! Дали можам да се нишам со тебе на твојата нишалка?
Не знам. Прво морам да пресметам колку си тешка ќе се чке Агнеса. Половина килограм. Извини, извини, кесичка Агнеса, тоа е малку. Јас имам 2 килограми. Кога ќе се нишаме, ќе паднеме и двајцата. Не ме броевте ли и мене? Јас имам 1 килограм. Се јави Милеса. И јас имам половина килограм, вели Агнеса. Двете заедно тежите килограм и половина, а јас имам 2 килограми. И двете да се качите со мене на нишалката, пак ќе паднеме, зашто јас сум потежок од вас двете. Јас сум кесичката Деса. Чија е оваа нишалка? Моја. А кој си ти? Јас сум Тек. Направен сум од чисто железо. Мерам брашно, шејкер, кафе, грозје. А можам ли да се понишам на твојата убава нишалка? Не знам. Прво да пресметам колку си тешка, кесичка Деса. Половина килограм. Не, не, не може. Јас сум 2 килограми. Ние двете заедно имаме килограм и половина и кесичката Деса половина, точно 2 килограми. А колку килограми тежиш и ти, Тегу? Велат Милеса и Агнеса. Точно така, вие трите тежите точно 2 килограми, колку мене. Сега можеме да се нишаме. Вие трите другарки, Милеса, Агнеса и Деса, од едната страна на нишалката, а јас од другата страна на нишалката. Ајде, пријателки мои, качете се на нишалката. Можеме да се нишаме. Благодариме, драг пријателе. Сега весело ќе се нишаме на нишалката. Зошто мислите дека сега можат трите кесиња да се нишаат слободно со Тего? Затоа што на вагата треба двете страни да се еднакви за да може да се нишаат. Забележавте дека во текстот се споменуваше килограм и половина килограм. Значи, единица за мерење маса е килограм и се користи во секојдневниот живот за мерење маса на голем број продукти. Некој од нив се: брашно, шеќер, орис, леб, овошје, зеленчук и уште многу други видови. Забележавте дека има и грамови. Единица за мерење маса или јадапати помала од килограмот се вика грам. Значи, 1 килограм има 1000 грама и се запишува 1 килограм е еднакво на 1000 грамови. За означување на оваа единица за маса, грам се користи во латиничната буква Г, и тоа малата латинична буква Г. Со грамот, која е единица за мерење маса помала од килограмот, често се мери: кафе, чоколада, ореви, сирење, сувомеснати производи, накит и така натаму. Сега забележувате нешто ново. Тоа е тон. Единица за мерење маса 1000 пати поголема од килограмот, која се вика тон и се запишува со латиничната буква Т. Значи, 1 тон има 1000 килограми, или се запишува 1 тон е еднакво на 1000 килограми. За означување на оваа единица мерка за маса тон се користи латиничната буква Т. Тонот е единица мерка за мерење маса поголема од килограмот и во секојдневниот живот се користи за мерење маса на различни производи или предмети кои што се поголеми од 1 килограм. Например, пченица,
Ченка. Јаглен. Автомобили, автобуси, бродови. Значи, сите оние кои што се поголеми од килограмот, односно, имаат маса поголема од 1 килограм и секогаш се мерат со тон. Сега ќе ви објаснам задачите за дома. На овој наставен лист, добро ќе го разгледате и ќе го подполните. Првата задача имате да нацртате 3 предмети кои тежат околу 1 килограм. На сликите или фотографиите што досега ви ги објаснував, забележате што тежи околу 1 килограм. Втората задача, што е потешко, една вреќа компири или една вреќа пертови. Добро размислите. Третата задача. Кокошката има 2 килограми, а патката 3 килограми. Вагата е во рамнотежа. Колку килограми е тегот што се наоѓа на вагата? 4. Марија купила 100 грама чоколадо, изела 20 грама. Колку грама чоколадо ја останале? Ќе ја решите и ќе одговорите задачата. И петата, продавачот на пазар од бреќа со 50 килограми компири продал 38 килограми компири. Колку килограми компири му останале непродадени? Ќе пресметате и ќе одговорите. Наследниот час ќе ги провериме задачите. Ви благодарам на вниманието. До видување, до следното видување.